Ги покануваме сите граѓани на Прилеп да се вклучат во оваа акција. Ќе има организиран превоз. Три пункта се на кои што сметаме дека треба да се посвети внимание клучни, тоа е Вештачкото езеро, комплексот Вештачко езеро, излетничкото место Селце, кон манастирот Свети Димитрија во населеното место Селце и кон населеното место Волково и она што е во програмата за реализација, односно за подготовка на изградба на еден нов парк рекреативен кој што би се наоѓал во околината на Вештачкото езеро во населеното место Волково. Понатаму, пристапните, односно влезовите на градот, имено улицата Орде Чопела од градските гробишта кон влезот, кон варош, улицата Леце Котески почнувајќи од клучката кај затворот на улицата Леце Котески кон градот и улицата Александар Македонски, во зависност од можноста и од активираните луѓе кои што би можеле да се случи тоа да се исчисти покрај патот до населеното место Ново Лагово и дивите депонии кои што се наоѓаат, а ви се добро познати, на патот Прилеп Волково, на патот Прилеп Вештачко езеро. Тука граѓаните одлагаат свој градежен отпад и мислам дека заслужува внимание да се исчисти тој потек од градот, за да навистина не изгледа онаму каде што треба да потрошиме, да дишиме чист воздух, да гледаме отпад во целокупната околина. Акцијава е планирана за да се подигне свеста кај граѓанството и полека, полека да се враќаме на оние патеки, дека навистина треба да ја чуваме и негуваме природата во која што живееме. Уште еднаш ги повикувам сите граѓани кои што се заинтересирани во 8:30 часот пред Домот на културата Марко Цепенков ќе има организиран превоз, договорени се локациите, одржавме координативен состанок со јавните комунални претпријатија и со образовните институции во градот. Денеска би имале уште еден координативен состанок со сите институции кои што функционираат во градот. Направив кратка средба со претставниците на реалниот сектор, со регионалната стопанска комора, информирани се и вработените, оние кои што се во можност, кои што немаат дејност во сабота, да се вклучат и тие, и повик до сите граѓани кои што се расположени да го направиме ова еден символичен старт на она што би се случувало неколку пати во текот на секоја наредна година.